играта не го следам од таа причина. Недељковиќ по левата страна, лево го има Гуцев, се реши во средината. Гроздановски фаулиран, денеска ја носи шампионска, односно капитенската лента. Го игра 144-тиот натпревар во дресот на Вардар. Уште еден од младинските репрезентативци на Вардар, Петковски до Николов. Невнимателен Фелипе, топката во Моја одзема Стојчевски. Сега Попов расчистува, што подалеку од својот гол. Нешто слично реагираше и во оваа ситуација играчот со број 22, Ангел Четимовски. Дува да донесе освежување за играчите, иако можеме и да очекуваме некаде кон средината на првото полувреме да има и оној судиски тајм-аут. Комбинираат во овој дел од натпреварот играчите на Вардар на средината на теренот. Фелипе до Петковски. Фелипе за Глигоров. Ова презиме можеби денеска најмногу ќе го слушаме, од едноставна причина што двајца играчи се сега на теренот, еден кај Вардар, еден кај Силекс, а има и еден на клупата кај Силекс. Нова топка сега за Недељковиќ.